Во пресрет на судењето за пожарот во Пулс, КОД открива нови детали. Запечатени прозорци, без систем за одвод на чад и топлина, со затворени вентилатори, без хидранти и мрежа. Градежен инспектор не влегол 13 години. Родителите на загинатите млади луѓе по 8 месеци тага и болка очекуваат правда, вистина и казна за виновниците за злосторот. Каде и да се завртиш, спомените болат. Каде и да погледнеш, го гледаш него. Тешка е нашата ситуација. Од судењето очекувам фер, правично судење. И утре, кога ќе порасне мојата внука, да знае мајка ѝ од што починала, кој ја убил. Но можно ли е ефикасно судење на 35-мина обвинети три фирми истовремено? Доколку постапката се раздвоеше, ќе имаше други поголеми проблеми и повеќе можеби да доаѓаше до одложување. Гледајте КОД во недела во 19:15.